Почитувани љубители на фудбалот или поточно почитувани влюбеници во фудбалот, добре дојдовте на платформата на YouTube каналот foodcast.mk, подкаст наменет за или на македонскиот фудбал. Јавна фудбалска дебата во насока на подобрување на условите на крајните резултати на сите учесници во македонскиот фудбал, подобрување на работата во клубовите и на резултатите на нашите селекции, на сите наши репрезентации, подкаст или платформа на која што се добре дојдени сите, отворено да се зборува за реалните позитивни и негативни моменти кои што ни се случуваат со една цел да одиме напред, со една цел да дадеме гол. Тоа беше официјалниот дел, може лежерно да се опуштиме. Имам голема чест, огромна чест да ги представам двајцата гости. Ќе одиме по возраста од мојата десна страна, Гораз Михајлов, актуелниот тренер на Вардар. Добре дојде. Добро ве најдов и баш ми е чест и задоволство да учествуваме ета во првиот, да речеме, подкаст од ваков вид во Македонија. Ќе го отвориме, ќе го скршиме мразот заедно и Александар Васовски, новиот тренер на Силекс. Тетовче, добре дојде. Добар ден и поздрав за вашите гледачи и, како што кажа Гораз, го поздравувам овој потек за конечно да се дебатира за фудбал во Македонија. Ќе бидеме отворени, ќе бидеме лежерни, се познаваме долги години. Оваа тројка е присутна во македонскиот спорт. Вие сте стручњаци, експерти во вашите области. Јас ќе се обидам како новинар да допреме до темите кои што ги интересираат јавноста. Јавноста, познавајќи го ривалството меѓу Вардар и Силекс, многу ја интересира Гораст зошто дојде до смена на позицијата од едниот клуб во другиот. Па се тредувавме со Тетовче, се договоривме да се тредаме, кој што е актуелно во НБА, нели, кога се прават тие тредови. Еве така ние. Добро, видете, веќе во Силекс ја изминав на пример извесно 3 години, навистина прекрасни, убави 3 години. Знаете, во животот човекот некогаш се заситува, сака некој нов челендж, некоја нова промена. И ете, се случи што се случи, да прифатив баш во тој момент и Тетовче Васовски или како нашен Тетовче, да. Да. Нагалено. Ги напушти Вардар, оствари одлични резултати во нивоа полусезона, имајќи во предвид какви све услови беше Вардар и во каква ситуација и предизвик беше ете за мене едноставно дете на Вардар да се вратам во Вардар и со задоволство го прифатив тој предизвик. Освен што си дете на Вардар, си југословенски џак, ќе зборуваме нешто подоцна за тоа. Система. Да, Васовски, дали во прашање за оваа промена беа условите за работа во клубовите? Промената излезе спонтано, како што кажа Гораст. Јас дојдов, мислам дека четврто коло беше баш со Силекс прв напревар. Бев на одмор, ми се јавија дечките од моменталното раководство, од комитети кои ме едноставно ме замолија да помогнам до декември. Јас, знаете, сакав малку и да одморам, меѓутоа кој е Вардар во прашање знаат дека луѓето дека тука поминав и како играч одлични денови, како тренер остварив и шампионска титула, играв Лига Европа со клубот како тренер. Така да без размислување прифатив, меѓутоа јас си дадов рок до декември да ситуацијата да се смени, значи да имат за се што треба за фудбалски клуб редовни финансии, услови за работа. За жал тоа го немаше. Едноставно моето трпение веќе лично за себе, пошто почнува да чувствувам и врз своето здравје последици, реков дека до тука е повеќе не можам, така да, како што кажав, излезе спонтано Силекс. Имаше ли, познавајќи го ривалитетот, кој што се уште трае, сакаме да трае, предпоставуваме дека трае меѓу двата клуба на релација Скопје-Кратово, имаше ли некакви проблеми на релација управа или играчи, или што и да е? Не, воопшто немаше никакви проблеми, дури со Тетовче не и комунициравме и околу играчи, и околу ситуацијата му кажав како е во Силекс, какви услови све имаат, дека навистина е добра, убава средина за работа, каде што можеш да работиш мирно, убаво, спонтано, и има, што се вика, се вградени темели, додека во ситуацијата во Вардар јас ја знаев од што од медиумите, од што од навивачите, што од нормално како дете на Вардарите ги пратиш својот клуб од кај што потекнуваш и кај што си играл и кај што си дебитирал. И така ја знаев ситуацијата во Вардар каква беше и може да кажам дека и свесно знам во што влегов, како влегов. И еве, од ден на ден работите се стабилизира, значи има некоја позитивна енергија и позитивни работи се случуваат и сега останува да го направиме тоа што се бара од сите нас, значи да остане Вардар у прва лига. Ова се прашања кои што јавноста ги очекува, прашања кои што можеби понекогаш и
и ние не сакаме да ги поставиме и вие не сакате да ги одговорите, меѓутоа нели проблемите ја палат публиката, па ајде да се обидеме да им ги одговориме сите прашања на сите оние кои што се заинтересирани да добијат реалната слика за она што навистина одвнатре инсајдерска информација за она што навистина се случува. Е сега какви очекуваш да бидат реакциите? Еве на пример од страна на Вардар на Силекс кон она што го направи ти што премина во Вардар. Видете какви ја мислам дека треба да бидат коректни, бидејќи јас коректно убаво си заминав на еден убав начин што се вели со управата, со луѓето кои што беа во Силекс. Така да мислам дека нема. Слушате, ова е професионализам. Има на пример и во големите клубови кога идат тренери поминуваат, па ќе играат со клубот во кој што биле порано тренери, значи таа мислам соработка, тој, како се вика, тој почит взаемна треба да се почитува и доколку сакаме да градиме здрав спорт, здраво општество и да бидат контурите на спортот поставени на оние темели како што е на Западот. Така да очекувам дека ќе биде све коректно, како од моја страна, така и од нивна страна, што не сумневам во тоа. И треба да се остане пријател, затоа што никогаш не знаеш никогаш што носи денот или што носи иднината. Васовски, дали се уште постои ривалството што го знаеме од твоите играчки денови од претходно, па и од малку откако се пензионира, да кажеме. Дали се уште постои ривалството меѓу Вардар и Силекс? Ривалството е здрава работа и мислам дека постои, меѓутоа тоа не е непријателство. Тоа е еден нормален, како да кажам, нормален. Не антагонизам, да. Нормални ривали се Силекс и Вардар, така и биле, така и ќе останат. Апсолутно се два клуба кои биле трократни шампиони, Вардар има, да. Мислам дека и повеќе титули. Да. Така да, мислам дека тоа е здрава работа и едноставно, дај Боже и Пелистер да влезе у прва лига, им посакувам за да биде и дербито, да се живее дербито Вардар-Пелистер. Вардар и Силекс не се тоа што беа некогаш. Тоа сите го знаат, сите го знаеме, сите го живееме. На вистинските љубители на фудбалот им е малку чудно. А веќе подолги години дека тие две имиња не се приврват. Каква е генерално атмосферата во македонскиот фудбал сега? Како ќе ја оцениш атмосферата кај нас? Па за жал тие, е да кажам, големи фудбалски центри се таму кај што се Вардар, се мачи за Обстанок, Силекс, окей, солиден, стабилен клуб, Тиквеш, Кавадарци, Беласица, сите тие што пред неколку години важеа за фудбалски центри, големи клубови, за жал, животарат е, така да кажам, фудбалски, врзуваат крај со крај, додека нови клубови ете јуришат, така да не знам, тоа треба да се запрашаат македонските газди, дека треба да се инвестира во фудбал, фудбал без пари не бива, така да јас мислам дека треба лично и државата тука да помогне на стратегија за овие клубови, да се помогне да се оживеат на тој начин како што беа пред неколку години. Ги спомена Васовски газдите, оние кои што ги имаат средствата кај нив, кои што располагаат со своите средства, како што мислат дека треба. Какво е нивото на организација на надпреварете? Дали ако се обезбеди услов, ако се обезбедат соодветни услови кои што, нели, како што кажа Васовски, газдите би сакале да вложат средства, ако се обезбедат соодветни услови, дали многу полесно би влегле парите во македонскиот фудбал, бидејќи гледаме дека фудбалот секаде, да не се лажеме, и кај нас е спорт број 1, никој не може да наполни толку публика како еден фудбалер или еден фудбалски натпревар во ниту еден спорт. Дали ако се создадат услови, ако е подобро нивото на организација на натпревар, дали можеби парите ќе се слеат и во македонскиот фудбал? Или мислите дека е на високо ниво организацијата на натпревар? Значи еве и Тетовче бил играл и надвор во странство, бил и тренер во странство, имав таа прилика јас на пример. Верувајте, очајна е ситуацијата. Значи, очајна е пред се инфраструктурата на терените на кои што се игра и како што се игра. Значи, тоа се обликувални, да не правам муабет. Значи, некојаш дојдеш во ситуација. Еве, конкретен случај. Идеш со Струга. Струга е шампион на Македонија. Минатата година. Со обликувалната, значи, овој простор овдека е, не знам. Значи, Space Shuttle. Значи, да немаш вода да се истушираш, да се почувствуваш како фудбалер, да се почувствуваш како фудбалски работник, тренер, да идеш со желба, со ти кој ќе влезеш, кој ќе стапнеш и кој знаеш каде одиш, верувајте, тука паѓа и желбата, и мотивот, и све оди во вода, за разлика, еве, он беше во Сарајево. Јас сум бил во арапскиот свет. Значи, тоа е веќе поставено на некои повисоки стандарди, некои повисоки норми. Нормално е дека тие кои ќе влезат, дека прво ќе треба во инфраструктурата, па од инфраструктурата и да други делови, и да други работи, и тоа све се накрлемо, и он додека застане на здрави нозе, отиде возот. Дали ова значи дека
има голем мегдан, дека има голем простор за напредок, дека македонскиот фудбал е исправен пред голем предизвик, ќе зборуваме малку подоцна за резултатите, меѓутоа организациски. Дали следиме чекор со современите трендови, барем во некои сегменти, ете, гледаме сега вар и слично, можеме ли до некаде да следиме чекор? Видете, ете да кажам, вардам мрдна од мртва точка со градењето на тренинг кампот, каде што тоа е еден предуслов за нормален фудбалски клуб во странство, говориме, па и во Босна, земите ли во Хрватска. Меѓутоа, сето тоа, ако немате финансии да го одржувате, самите знаете дека пропаѓа. Значи, македонскиот фудбал, како што кажа Горас, има очајни услови за работа. Генерално, очајни терени, каде што секој терен не треба само да го изградиш, треба да го одржуваш, и тоа е тоа од каде што треба да се почне. Значи, не има простор за напредок, него има огромен простор за напредок. Значи, некаде ние сме сега на нула. Поле за орање, да. Треба, значи, рефлектори, треба терени со, па и со хибрид. Ако може градски, зашто не се направат уште 6-7 терени со хибрид и да играме солиден фудбал утре, кој ќе дојде некој агент или кој ќе дојде некој, не знам, некој клуб да гостува ке нас да има основни услови за. Добро, што е со тие рефлектори? Битола ги чекаше 3 децени. Да, комите знаат често да се шегуваат во тоа големо ривалство со Пелистер, немате ни рефлектори, а сакате да играте фудбал. Што е со тие рефлектори? Толку ли се скапи? Толку ли е тоа нешто? Треба се направи. Ајде да збориме зашто да играме во август на 50 степени фудбал, кога може да се игра 8 на вечер. Тоа е просто едноставно и тоа е ок, треба некој да уложи, треба некој да го смисли да се направи. Тоа е, знаете како, тоа е една нормална работа во странство за кога разговарам за фудбал. Кај нас многу работи од нормалното се во некое друго нормално. Ќе посакаме да бидат нормално нормални. Така. Споменавме современа технологија, дали вари решение за подобро регулирање на надпреварите? Апсолутно. Меѓутоа, знаеме дека ние не може ке нас да биде вако вар постоен, као први нема простори, него да се направи негде, дочитав, 3-4 комбиња, да се гледаат на комбиња, да се играат утакмици петок, сабота, недела. Дали, не знам како е, ако имаш два надпревари на ден, можеш некако да се организираш со комбињата да бидат негде присутни, например, се игра во Кавадарци, да се гледа на вар, само така може, иначе сами гледате колку греши судиски имаше. Еве, земете ова последна полусезон. И се жалат клубови, малтене првенството може да дека е, ајде да кажам, пола регуларно. Ти ако примиш гол од офсайд и на крај испаднеш од лига, може тој гол е одлучувачки. Може би. Така да, тоа е што вар мора по секоја цена, иначе не идеме никаде, не мрдаме напред. Горас, видовме недостатоци со вари во посилните лиги, сега како се очекува да се движи тоа кај нас со оглед на тоа што е сега го кажа Васовски, како вие како тренери, колку сте наклонети на овој момент? Па добро, кога дојде варот, сите беа малце скептици, ќе уништи фудбалската игра. Да, до некои граници ја уништува. Например, еве конкретно играчите кои ќе постигнат гол, адреналинот кај нив е, не знам, 200, и кој ќе видат дека голот е понештен поради недозволена ситуација, спласнува. Значи се губи таа некоја мала драж. Меѓутоа, ова што кажа Тетовче, например, може би стварно тој гол или тој бот да те донесе тебе безнад да испаднеш. Баш поради тоа што нема вар. Е сега, за вар во Македонија, што кажајте? Дали имаме ние услови? Дали имаме капацитет? Дали имаме суди едуцирани кои што ќе знаат, нели тамо се повлекуваат некои линии, па се гледа раката, петата, не знам... Архитектура, буквално архитектура, архитектонски градежен факултет да се заврши. Значи се повлече. Дали имаме ние таков кадар? Зашто тој кадар треба да се едуцира, тој кадар треба да се овозможи и они да не прават грешки, па зашто тие се случува нели на големија, ќе направат грешка Англија, Манглија, негдека одлучуваат, се случуваат. Дали имаме ние капацитет тоа да го направиме? Или од прилика ќе цртаме некоја линија приближно процентуално. Да се не дајме да. Значи простор има, дефинитивно има. Добро, каков е односот на тренерите кон вар? Дали може да се влие на резултатите? Тоа е болна точка, болно прашање во македонскиот фудбал, не во македонскиот, и во светскиот фудбал, постојано кружат тие теории на заговор. Дали вар може да влие на резултатите? Ма не знам, еве сега Куп на Азија. Катар со Јордан. Катар победи со 3 гола, 3 пенала. И имаше дискутабилни беа, дури се играше продолжителноста 12-13 минути, не знам, го 15 финали. Загуби Јордан на пенали. И се збори дека Катар го
во свој шампионатот, баш поради тоа што се играло и во Катар и бидејќи биле наклонети тие судиите од ВАР или не знам, така да има дискутабилно е, тоа може да се разговара на таа тема подолго, меѓутоа секој случај доста помага. Сега во следно прашање ќе ви го поставам на двајцата. Васовски, еден од најпосакуваните одговори кои што јавноста секогаш ги очекува, особено кога се работи за македонскиот фудбал, е регуларноста на македонското првенство. Постојано кружат по трибините, по форумите, по разговорите меѓу познавачите на фудбалот, сите ние сме нели познавачи на фудбалот. Кружи сомнежот, па да го разјасниме. Дали македонскиот фудбал е регуларен? Каков е ставот на... Ставот, види сега. Тоа е малце прашање кое, значи, подлабоко треба да се влезе во анализи. Нормално има надпревари каде што се сумнителни, меѓутоа, па ќе кажам, на македонскиот фудбал му фали ВАР од баш од оваа причина. Затоа што утре има и дебатни емисии. Добро, ВАР-от не може да се намести, таа архитектура ти јагли, не може да се поместат. Сите ќе видиме дека барем цела македонска јавност ќе знае. Знаете, вака сега офсайд беше не, се спекулираме, нема кој ќе реша трудна е, малку многу трудна. Трудна е. Така исто, значи или офсайд или не офсайд, не може да биде, сакам да ви кажам, у принцип ако се воведе ВАР, дебатни емисии, секоја ова што го прави судиска комисија со нели анализа прават после секој напред, отприлика окей. Меѓутоа на телевизија да им покажам, чекај, тап. Да, застане, да. Самите суди и самите играчи да ги знаат правилата. Ние имаме сега дојде оке нас, па и пред секоја утре се нас, да. Да, има доаѓаат судиски суди, нови правила на игра, значи фудбал. Да, интерпретација, комуникација значи, меѓу чинителите на фудбал, да, така е. Мора да има дебатна емисија за судиите после секое коло. Ке ги викнеме и судиите. Ке ги викнеме и судиите. Ке биде дел од овој подкаст. Дај Боже да траеме, ова е се уште експериментален момент. Трирада прашање тука искуцано во многу листови. Малку на скопски жаргон, нели? Може да се опуштиме. Не мора да биде толку формално. Искуцани трирада, он ми одговара отприлика. Како ве стават на Горас за регуларноста на Македонија? Да не се вака да разјасниме да не биде дека обвинуваме некого, дека нешто сакаме да кажеме или да извадиме од под тепих, дека нешто знаеме, не, прашуваме како ве стават на фудбалските работници. Дали само секунда може ли јас да кажам нешто? На пример од Брегалница со Струга. Последно коло. 2-1. 2-1. Добро. Струга дава гол, значи го поништува од офсайд. Од офсайд, да. Признаен, Брегалница дава гол. Не од офсайд поништа. Па ете ти, збориме регуларност. Да. Значи Брегалница последна на табела. Што ако испадне утре? А можела да победи на тој надпревар? Да. Чист пример, значи нема тука, јас затоа викам. Ја се смеете. Или слична ситуација е баш ли за таа надпревар имаше и пенал нешто имаше ми се чини. Па имаше пенал. Пенал со воска Струга. Е, па ете. Струга воска. Ете ти. Струга воска. Значи 93-та минута, класичен пенал за Воска, дури и го озвеничуваат, ми се чини и го признават. Следниот е пенал, значи не го суди. Следниот напад, пенал за Струга, го суди. 1-0 завршен од преврат. Добро, дали клучните, битните сегменти од македонскиот фудбал функционираат како што треба, на потребното ниво? Зборуваме за суди, зборуваме за комисии. Можат ли да си дозволат? Ево еден класичен пример. Читаме по порталиве. Нели како што секој првенство почнува, судиите мора да идат да истрчат некои норми, не знам, таму за запазување, за нормално, нели да бидат ставени за да судат. No. Прочитав пред 2-3 дена дека голем број од тие суди, дури беше така ставени како гав, најверојатно сармите, славите, пијанките, алкохолот си го направиле своето. И се што правиме муабет. Значи, поголем дел од тие суди, а првенството ни почнува сабота. Кога ќе се спремат они ако не се спремиле? Па тогаш ако беше така фудбалот и ние ќе соберевме екипите и играчите недела дена пред првенството, ајде да се видиме, шева едно ќе играме првенство. Значи за све се има некој ред. Значи не е тоа измислено од мене, од Тетовче или од судиска, значи така се поставени тие нормативи и ако сакаме да следиме да правиме, значи ние почнуваме првенство со неспремни суди. Ова хипотетички или отприлика или точно? Проверено. Значи, ова е точно. Точно. Значи, не положили норми на стадион. Не положили, имате они за трчање, не знам таму за колку секој тестовите. Значи, ама пак демек имало суди кои што ќе судат и бидејќи имаме две лиги. Колку се тоа дневно, мислам колку надпревари се тоа во викендот. Значи имаш во прва лига 12-13 надпревари. Каде е трета лига? Каде е женски фудбал? Каде се младински лиги? Каде е таа квалитетна?
Каде се и втора лига имаш исто лигите играат децата. Каде се тие суди? Добро, познаваме елитни суди, ги познаваме структурите, ќе бидат гости, ќе ги прашаме, ќе видиме каков е нивниот став. Значи не нападаме сега, јас и Тетов ќе кажам, не, че дебатираме, правиме муабет, навистина еве за тоа прочитав, дури се запрепастив, судиите неподготвени, сармите влијаеле, славите, ракијата, вината, демек периодот се опуштили и они многу. Ништо, ако е така, посна сарма следниот пат. Каде се движи Василски македонски футбол? Генерално зборуваме. На клубски план, после Вардар и оној настав во Лигата на Европа и репрезентацијата по Европското првенство, каде? Па некако идеме према доле, за жал. Значи, после Вардар, ете, Лига Европа, ја не знам, од Балканот ја избројих 6-7 клуба имаат играно само Лига Европа, меѓу кои Вардар. Репрезентацијата играше Европско и тогаш и Вардар иде надоле, и македонскиот клубски футбол иде надоле, Шкупи имаше сеја сериозна шанса, па и Струга да влезе во групна фаза, меѓу тоа за жал не искористија. И ова сето што го зборим, условите, регуларноста, верувајте ми, ако се подобри, ќе биде подобро таму. Зашто секој фудбалер ќе ти дојде тебе во некоја лига која е развојна. Ќе дојде некој од Србија, затоа што во Македонија се игра фудбал, квалитетен, под рефлектори, со убаво судење. Со тоа ќе привлечеш плюс играчи, по мене, тоа е моје гледање. Така да ако не се заземеме да ги подобриме тие работи, за жал ќе идеме уште надолу. Мислам дека оваа година и еден клуб помалку ќе игра Европа. Да, три се. Тоа е за нас многу лошо фактички, така да идеме према Сан Марино, не идеме према горе, за жал према, ајте да кажеме, на Хрватска. Хрватска е многу блиско, додиме малку подалеку, додиме Франција, додиме Англија, премиер лига, нели? Такви треба да не бидат амбициите. Еден наш колега, мој колега, мој и на твојот татко, Зоран Михайлов, ќе го поздравам. Ќе го поздравам и колегата кој се вика Атанас Костовски. Сакаше да каже, каква ти е ситуацијата во Вардар во моментот, таква ти е ситуацијата во Македонија. А со тоа се разбира и во македонскиот футбол. Вардар е на последната позиција. Дај Боже да е консолидиран. Ќе зборуваме малку подосна за тоа. Какви треба да ни бидат амбициите? На клубско па и на репрезентативно ниво. Кон што треба да се стремиме? Како треба да се однесуваме кон Буломарата, кон таа прекрасна магија која што предизвикува масовна хипноза. Ништо друго на овој свет не може да натера 80.000 луѓе да пеат во еден глас. Само ништо нека биде условно отприлика. Да. Како треба, какви треба да не бидат амбициите на клубско ниво и на репрезентативно? Па секогаш да стремиш за подобро. Значи нормално да се постави да имаат на пример стратегија која што ќе се заснова оваа година, правиме играчи, продаваме играчи, сакаме од школата да промовираме неколку играчи, зависно све од буџетот, со колку располагаш, дали со тој буџет ти си компетентен и да бркаш на пример излез во Европа, па ако имаш некој појак буџет па да излезеш да бидеш и шампион, бидејќи таму тие средства што се даваат, значи тие не се мини, тие се добри средства за да обстои еден фудбалски клуб, во да речеме еве Шкендија, не Шкендија, минатата сезона Струга доби една зависна сума на пари, каде што они можат фактички буџетот оваа сезона име далеку поголем од минатата година, може да си дозволат на пример да доведат и по квалитетни играчи, значи да постават темел. Шкендија исто така добро работи. Ве читав исто пред некој ден каде Шкендија 10 играчи се од младинската школа. Значи они репродуцираат од своите играчи. Да, тоа е најважниот сегмент од еден клуб. Како да не? Значи треба да се базира, значи да од својата сопствена академија ти влечеш играчи, зутре за утре тие ти бидат темелот, па од тие играчи утре за утре да ги продадеш. Еве ги продадоа неколку играчи. Еве Максимов отиде во ЛАСК. ЛАСК. Значи отидоа 2-3 играчи, решат Рамадани, еве го сеќа го вратат на позајмица. Ама отиде детето во Динамо Киев. И тоа што речете тоа, че никогаш не знае што ќе те чека утре. Отидоа на припреми на подготовки минатата сезона во Анталија, одигра со Динамо Киев, го скаутира, го видоа детето, го зема и отиде детето таму. Значи не знаеш на тренинг ќе дое агент некој, па ќе биде терен, како фешто капа. Ма никош не знаеш што те чека, да. Затоа треба на пример да имаме навистина добри терени, добри услови и за тренинг, и да имаме стратегија да се постави, да се направат работите, да идеме да стремиме не кон Сан Марино, што ќе те да стремиме за подалеку Хрватска, Словенија, Босна, Сан Марино, Црна Гора, Србија, па и Косово. Сан Марино сега учиме со кирката за тоа, нема 14 години, 14 години. Ќе ги кажам дека не е добро да се стремиме кон Сан Марино, барем не кон фудбалот на Сан Марино, географија пуста. Што е тоа што ни недостасува за да бидеме конкурентни Васовски? Што е тоа што на крајот на денот не мора да бидеме со најдобрите? Меѓутоа, да бидеме барем втор ешалон е многу, тргнувајќи од оваа точка, ако ни биде поедовна каде што се наоѓаме сега, резултатски зборуваме.
за клубовите и за репрезентацијата. Меѓутоа, барем во тој некој, да го наречеме така наречен, да го измислиме трет ешалон на европскиот фудбал. И тоа да биде константно, да не биде оваа година сме 62-ри, следната 178-ми. Зборуваш за клубско? Зборувам генерално за македонскиот фудбал. И за на клубско, па добро, од клубовите излегуваат репрезентативците. Сега не може да чекаме други да не ги прават репрезентативците. Па да се направи на споредба. Пред 10 години, може 15, јас играв стандардно за репрезентација играч на Вардар. Значи јас, Владко Грозданovski, Дарко Тасевски, па кој беа таму Славчо Георгиевски, сакам да кажам фудбалери кои игравме за Вардар, а бевме во репрезентација. Сега нема во Македонија еден фудбалер што игра за репрезентација. Еден нема. А порано, значи сакам да кажам пола репрезентација беше од македонска лига и тргни од таму сам. Значи на, во 15 години македонската лига игра према доле. За да биде за да се дигне нивото, значи да не се повторуваме, а инфраструктурата може би најбитна. И да се овозможи како да кажам, на пример Кавадарци. Го земам како по мене солиден спортски град, фудбалски град. Мор и клубот слушнав дека има исто некои проблеми. Е како да се реши пример Тиквеш да биде стабилен со милион евра буџет, со милион и пол евра буџет, значи треба да се уклучат некои приватни компании. Е се ти со милион и пол евра. Е јас знам какви играчи ќе земам у тој вак. Сакам да кажам море приватниот сектор, луѓе што го сакаат фудбалот од сите градови да го финансира. Добро, не треба може да само градоначалник да финансира или Вардар само. Да, на локално ниво да не биде само. Добро, јавните пари се јавни пари, меѓутоа не може колку клубови има во Скопје. Ако чекаме градоначалниците па, да ги финансираат, да Шкендерс има газда. Така, Стругас има газда. Силекс има газда. Ама другиве клубови да се најде можност, значи некој не мора тоа да биде ли газда, меѓутоа 4-5 фирми слушнав дека у Кавадарци е тој најбогатиот македонец ИГМ како го викаат. Па дајте малце луѓе, помогнете у тие клубови, не знам. Сега го земав така како пример само, ама тоа е спасот единствено. Тоа е спасот. Ако нема пари, џабе збориме ние, ако нема инвестиции. Не само овакво, треба и во школата. Значи да овозможиш, Вардар има 500 деца. Е ти ако немаат каде да тренират, како утре ќе земеш ти фудбалер од првти? Значи тоа е генерално по мене проблемот, а и финансиите нормално. Ке заклучиме дека играчите се презедуваат во клубовите, во лигата и да. Најодговорни за тоа се кој? Да, клубовите, во... федерацијата? Па нешто измеѓу, негде тука сите вистина, заедно. Сите заедно, да. Дали оној резултат на младинската селекција и пласманот на Европското првенство, прва наша фудбалска репрезентација на големо надпреварување, а потоа и на селекцијата, не е резултат на некоја работа во предходни 10, 12 години, 13 години? Не може да се случи такво нешто претходно. Предпоставувам. Ти си фудбалер, сега тренер, знаеш што се случи и како дека, тоа се развива. Едноставно генерацијата се погоди, тие момци сега се стандардни сите во репрезентација. Така да за жал немам ние континуитет. Пример Дида Тона, па за две години Дида наредна генерација, него таа генерација се погоди, едноставно од Елмас, Боби Николов, кој беа таму сега да, Бабунски се погоди, да. Значи страшна генерација Македонија немала таква младинска селекција до сега. Иначе да се работело да, еден со Франција, ма тоа значи ти има резултати со боли глава. Со Дембеле, и таа група кај што идеш само првиот иде, вториот игра бараш, како беше? Не знам. А сакам да кажам, значи немаш да има работа во категориите, ќе иде и не мора после неа таа, меѓутоа после две генерации ќе иде европска. Имало кратка пауза. Значи нашиот сега македонската млада репрезентација. Така, сега да бидеме реални, ја не критикувам никого, него гледаме реално. Ја кажуваме реалната состојба. Така е. Имаме ли јас селекција за долги патеки? Еве, кажавме, таа младинска селекција што се пласира на европско првенство, по неа се пласира на сениорско европско првенство. Имаме ли селекција за долги достигнувања? Апропо на ова што кажа Тетовче за 2008 година од лигата, значи колку играчи ја сосечинува а репрезентацијата. Ќе се вратам уште 30 години, уште то 20 години ќе се вратам. 93-та-4-та млада репрезентација на Македонија до 21. Знаете за колку не влеговме ние на европско првенство? За една победа. А бевме во група со Белгија во Кавадарци 3-0. Данска во Кочани 5-2, а се да не кажувам, а Данска од таа селекција, двајца, тројца играчи беа и на 96-та, 90-та, значи го држа тој континуитет. Во таа генерација излегува после во репрезентација за игра и Гошев, и Срджан Захариевски, и Гоце Седловски и ред други играчи. Значи, каде сме биле? Каде сме сега?
младата репрезентација требаше да се има некој прогрес да се продолжи. Еве, имаме сега млада репрезентација, услови имаат феноменални, феноменални, значи све што ким се посака, све им се дозволува. Еве сега добро е 2005 генерација што влегува на елитното, тоа и во Македонија добро што е. И имаме реална шанса, дај Боже да се пласираат на завршница на Европско првенство у 19. Значи, имаме млада репрезентација, од која што 23 сигурно треба да се инфилтрираат во репрезентација. Со овие сега, и како што најави селектора што каже, промена на генерација, постарите играчи идат, другите доаѓаат, па овие што биле од таа генерација, што беа на 21 година, што беа на Европското Барди, кои се таму другите, значи да се надополнат со ова. Мислам дека има. Меѓутоа, проблемот најголем е тоа што Тетовчо играше во Айнтракт, Франкфурт. Значи, Франкфурт, Айнтракт. Име и презиме у светски рамки. Играше континуитет. Играше за репрезентација, бидејќи играше константно таму. Дали овие репрезентативци, сега што играат во репрезентација, се стандардни во своите клубови? Ми го прочита прашањето или случајно дојде? Значи, види, далеко кажува... гледам, блиско не гледам. Ова сега го кажува југословенски джак, кажавме на почетокот, играч на селекциите во Југославија, младинските, македонски до 21 година. Какви беа тогаш условите и критериумите за да се влезе во состав? Да се влезе во состав, значи поминуваш неш 3-4 филтера, идеш на припреми во Медулин, те викаат на пријателски надпревари секој две недели во Белград, те скаутираат имиња како Сантрач, како Кризмарич, како Павловиќ, значи тешки фудбалски имиња, те скаутираат, те носат на подготовки каде сакаш, идеш на Европско првенство, представуваш Југославија, освојуваш Балканијада, пети си во Европа и играш со еден Алберт Нач, со еден Драган Чирит, со еден Пивалјевиќ, со еден Дарио Шимич и што сакате поише тоа. Меѓутоа, критериумите беа навистина тешки. Ама задоволството големо. Ајде, доста го фалевме гостинот од мојата десна страна. Васовски, дали твојот предходник ќе се вратиме на клубско ниво, па пак на репрезентативно и така до крајот на овој подкаст. Дали твојот предходник изминатите 2,5 години добро си ја завршил работата во клубот каде што дојде сега ти? Апсолутно, како што кажа, постави се одлични темели. Значи Силекс финалист на куп, четврто место во најдобра македонска фудбалска лига, така да постави се темели и многу е тешко кој ќе дојдеш после некој тренер кој имал успех, знаете? Затоа што треба да се продолжи успехот и треба поможно да се надогради. Така да, што се однесува до Силекс, едноставно, мојата цел беше да сум близко до дома. Фактички, крато е 50 минути. Имам сега деца кои ми растат, кои сум им потребен. Така да се работи за клубче кој по мене е стабилно. Поможе ќе стигнеш до Кратово, отколку до Ѓорче. До Ѓорче, па баш така. Така да постави се одлични темели, кај што мора да ги продолжиме. И во разговор со собственикот, значи он сака малку и да се смени стратегијата во однос на младите играчи, вика дека барем Силекс треба да проба еднаш годишно да продава по еден фудбалер, така да и таа стратегија земе во обзир. Тоа успеавме некако во Академија Пандев, каде што за многу кратко време два играчи за солидни суми беа продадени, така да ќе пробаме сега тоа и во Кратово. Има одлични услови за тренирање, за работа. Малку сега знаете Кратово е специфична средина, малку е за живот. Ете да кажам, не ова па добро таму одете да играте фудбал. Добро, меѓутоа ете полека, мислам дека што се однесува до другите услови се супер. Значи искрено за фудбалерите смештај, сите тие работи се на едно добро ниво постави. Добро, Силекс е некогаш стилна машинерија со европски шмек. Мора да се признае. Веднаш по Вардар, може би првото, не може би, току сигурно првото големо име во македонскиот фудбал во тоа време, по самостојувањето, единствено што успеа да се доближи некако до Вардар на почетоците. Планирани се некакви промени, играчки кадар, нешто планирате за понатаму? Па земавме сега неколку фудбалери, поготово неколку млади фудбалери. Донесовме еден добар играч од Охрид, 17 годишен, репрезентативец до 18 години на Македонија. Браќата Джекови од Брера. Потоа на Маронк од Воска, сите тие фудбалери кои што сум ги тренирал, така да очекувам дека ќе ни го дигнат нивото на игра. Силекс како имаше пред тоа одлични фудбалери во своите редови, така да успеавме Марко Георгиевски да го задржиме, Калановски тука се, Виктор Серафимовски, така да Силекс поседува по мене еден солиден квалитет. Не е многу повозрасен Горас, меѓутоа да не го ставиме да чека. Да, тука сме некаде во една генерација од 4 години сите.
Комите се суштински дел од Вардар, интегрален дел сега и некогаш таму идејно, а сега и улога на спасители на брендот Вардар. Без разлика на тоа кој што сака да каже, Вардар како бренд мора да постои. Италијанското калчо без Ювентус не е фудбал. Ова зашто навија за Ювентус ти? Па, не, не, јас сум Миланец. Црвено-црно од Вардар поди па без Милан. Па добро, ајде, еве, да речеме Ювентус има најмногу титули, а како се титулите, ќе зборуваме во некоја друга прилика. Да, еве, без Милан. Значи, македонскиот фудбал без Вардар не е Вардар. Наставно, Вардар, Пелистер во втора лига, тоа не е прифатливо некако вака. Победа? Па исто, исто, тоа се се клубови кои што се столбови на македонскиот фудбал и тоа е тоа. Како те прифатија комити прво во со оглед Елса, доаѓаш од Силекс, иако си скопско дете, иако си тука Вардарче, иако си, меѓутоа си бил таму, сега доаѓаш ваму. Па добро, како ме прифатија? Ме прифатија најнормално. Едноставно знаат да бидат строги. Да, знаат. И добро е да се биде строги, и добро е да прифатиш и нивна критика, добро е и да кажат што мислат. Очигледно дека групата моментално која што е во Вардар се залага максимално да помогне, значи секојдневно 24/7 ката дневно работат за клубот, се обидуваат да обезбедат нормално да ми обезбедат и мене оптимални услови за работа, еве се обезбедија подготовки во Негорци, се обезбедија подготовки во Турција каде што бевме. Се освеживме со неколку играчи, го задржавме малтене комплетниот ростер што беше во Тетовче додека беше со неколку играчи, нормално се спогодмено се разотидовме што се вика, си дадовме рака, се зема 3-4 играчи и нормално дека се тука сите со луѓето во клубот со Владко Колев, со Мачки, со Миле, со сите тие луѓе кои што гравитираат и се као тема се моментално на Вардар да го изнесат нормално со нас, со играчите и навивачката група Комити Вардар на од таа зона да се остане у лига. Верувам дека ќе успееме. Односот ми е одличен како со нив, така и со останатите и верувам дека со нивна поддршка, нормално Вардар со 12 играч Комитите, Тетовче тоа е најдобро го осетил, бидејќи беше тренер и знае како е дека ќе успееме во таа намера да го оставиме Вардар оваа година во прва лига. Тоа се амбициите, тоа е целта. Е сега едно по едно лично прашање сакам да ве прашам. Ви споменавме Комити во колку и да не сакаме, не можеме да го избегнеме Facebook коментарите и така натаму социјалните медиуми едноставно. Можеби не треба да ни биде водилка тоа во животот, меѓутоа треба ако ништо друго барем да сме информирани. Го нарекоа Васовски предавник беше наречен. А Гораст Михајлов бркал врски за да биде тренер на Вардар. Како еден тренер со такво дебело CV, со поранешен фудбалер на младински репрезентации, како брка врски по телефон? Како се јавува? Ало, добар ден, Вардар, купете не знам, може би татко ми се јавува бидејќи 6 години беше генерален секретар на Вардар, па има врските од тогаш. Зоки беше секретар во 80-тите години. Добро, види, Бранко, значи како оди тоа? Како гледаш на тие обвинувања? Не се обвинувања, а констатации нека се. Искрено да ти кажам, не се замарам. Воопшто не се замарам. Дури ме мотивираат повеќе. Најотворено е да ти кажам. Не е сега да речам, еве го сега лице прави. Најотворено, најискрено. И верувам и Facebook, социјалните мрежи, во последно време ги гледам, на тие што имаат дента роден ден да им честитам, ако успеам да видам од други некои работи, да честитам, ќе видам некоја слика, некоја фотка, слушам некој стори, бил ваму, бил таму. Тоа така да воопшто не се тангирам и не сум толку возбуден. Воопшто. Пустото тоа ми е работа, морам да ги следам, морам да бидам во тек. Да, во ред. Може би на моменти го трујат и може да бидам, мора да бидеме. Тоа ќе има, ќе имало. Тоа е у ствари продуктот на тие социјални мрежи. Предавник. Колку тежок збор е предавник? Си бил дете на Вардар, си станал тренер и играч во Вардар, меѓутоа си го напуштил Вардар кога било најтешко. Добро. Значи вака, јас ако тој пред скоро време беше пред 3 години бев шампион во иста ситуација со Вардар. 10 бода пред Силекс беше втор. Значи имам човек линија како да кажам трпение и толеранција. Значи после тоа не си отидов, чекав, имав разговори јас лично со градоначалници. Едноставно беше за мене више, ви реков, здравјето ми трпеше. Јас идев незадоволен на тренинг. Нема каде да тренираш, овој не те пушта таму. И јас им кажав на дечките, ова моето трае до декември. Прв ден после на превоз со Тиквеш. Не ми се реши, јас не останувам. Па 100 пати биди предавник. Зашто предавник?
Па овие 17 бода кој им ги донесе? Без еден денар немам земено. Едно евро немам земено. Ајде, иди тега. Не се работи за мене, за фудбалерите. Не ли сум управо? Значи, ова што го прави Вардар е се граничи да не се, да не се комитите, да го држат. Ќе се распадне, што сега ќе беше како некој, не кажеме, клуб кој изгасна скоро од Македонија, кој сега да не го... Љуботен. Љуботен, да. Значи, сакам да кажам, кај е предавството тука што? Јас идам прв ден, реков, и ова што го овако, јас може би не требаше, да, може не требаше ја прифатам да се брат. Може би, од оваа гледна точка, зашто сакам да си одморам, не знаев у што влагам, мене ми беше кажано, дојди, средено е. Јас разговарав со господинот Хаджиевски, беше во клубот, па не заедно кај вас во емисија. Да, на македонската телевизија. Мене ми треба некој човек само што разбира фудбал, таму окей. Што се однесува до мене, ја ќе... Клубот ми дал многу животот, сум му вратил. Значи, од Вардар замина во Германија, ја освои последната титула, промовирав многу млади фудбалери. Е, сега ја Васовски крив што нема финанси, што не може да се одржи. Со што сум ја предавни, кажете ми со што? Предавни в Кебев да си отидев 5 кола пред крај со 6 бода, тогаш некој да каже да, со што? Го оставам клубот на тасна, без услови, со солидна ситуација да се бори за обстанок. Тоа мене не ми јасно, и ова мене ме тангира. Ја не читам брат ми или некој ќе ми каже. И сега да му вратам на тој човек. А ја знам дека со дечките што се го управа имам коректен и супер однос. И со Мили, и со Мачки, и со сите. Пошто знаат што сме збори, што сме се договарали. Кратко и јасно. Забележуваш насмевка, го делам истото мислење. Малку подлабоко треба да се навлезе во проблемот, во суштината, во појавата, за да се констатира нешто и за да се коментира нешто, бидејќи сите сме луѓе, нели? Сите имаме емоции, сите имаме семејства, сите имаме ден и ноќ кога треба да живееме и да спиеме мирно, треба да го поминеме мирно, нели, животот, ако сакаме да одиме напред и да ги задржиме релациите. Затоа беше поставено ова прашање и за двајцата. Едноставно да финишираме некаде кон крајот на емисијата со најличното. И сега уште едно прашање, како последно ќе го оставиме за крај. Поранешен играч на Силекс, Марјан Ристовски, Швајц, крило 27 години, два гола сега на пријателскиот натпревар, во пакет, во Вардар. Се договаравте нешто или? Па добро, еве, кажете тоа, че, например, и, еве, Маронк, конкретно во Силекс, он го донесе, мислам, он го донесе. Си го прибра, бидејќи го знае квалитетите, во филозофијата му се вхлапа, ете, децата Джекови, стварно квалитет, потенцијал, 19 години репрезентативци, баш таа што спориме сега, во март играт, да, кога играта? Да, март. Значи, тоа е да, точно, секој играч, па и Јоре Ивановски, да се вратиме пред, не знам колку години. 15 години имаше 3-4 играчи, нон-стоп тие играчи. Значи, едноставно ги познаваш, знаеш што може да ти направат, кои се тие играчи, да ти се лојални, да се тука, да ти подигнат тоа ниво што ти мислиш дека треба да се подигне и зашто да не, например, во големи клубови тренерите си ги земат, играчите си ги носат со себе во другите клубови кои ќе заминат. Тоа е нормална работа. Меѓутоа, еве, ке нас е пак тоа. Пак е тоа табу. Еве, ги зема, ми ги украде, ги однесе, сега кај него. Ме разбирате, а пред малку нели правевме муабет, абе зашо не го стави оној, зашто го ставил овој, шо тренер е сега овој, како они да се секојдневно со нив, катадневно, кои они да идат на тренинг со нив, да им ги знаат проблемите, сега они од страна коментираат и кажуваат зашто не го стави Бранче, зашо го извади Течовски, што го стави Горас. Значи тоа ќе биде, ќе има и треба да живееме со тоа и верувајте ме, ќе гледам што повеќе да ги маргинализирам, да не се тангирам, да си гледам приватниот живот, кој што кажа Тетовче. Фамилија, мир, спокој, кој ќе легнеш навечер да си мирен, са бајле кој ќе станеш да си весел. И нормално, кој што рече еден момент, еве сега го запазив и добар е тој момент, сме имале ситуации, одиш на работа, одиш на тренинг, ама нозите ти се враќаат назад. Ја го, потполно го разбирам, Тетовче, сум имал ја такви ситуации и во Пелистер, и во ТТЕК, и во други клубови кај што сум работел. Ти сакаш да придонесеш, да напри, се влагаш максимално, ама едноставно, кога нема финанси, како ти да ги мотивираш ти играчи, како ти тие играчи да ги натераш да играат. И ова што го направи, на вистина, овие колку 18 кола Варда што го направи, е за секоја почет. Значи, имајќи во предвид каква е ситуацијата и во каква ситуација биле. Каква ситуација биле? Сега има финансиска инјекција, ќе обстане ли Вардар, ќе огледаме ли во првата лига и до година? Е, па дај Боже да обстане. Еве и сами рековме дека Вардар, не само Вардар, туку Пелистер, еве победа. Жална една победа, да, не знам кое место си во втора лига. Можно и да испадне. Можно и да испадне. И еве најфудбалскиот град у Македонија, нели се збори дека е Прилеп.
Колку фирми има тамо? Што гравитираат и што се фирми? Еве, само ќе кажем, една витаминка. 3-4 фирми да се соберат. Пак се враќаме на условите кои што им се нудат на... Ама чекаде. Ако се тие фирми успешни, ако се тие фирми успешни во, okay, во своето поле, би биле успешни и на друго поле. Би биле, сигурно, сигурно. Меѓутоа, дали на тие фирми, на тие луѓе што влагаат, дали им е, например, државата излегла у пресред? Да ги ослободи од некој... И тоа е дел од условите. И тоа е дел од условите. Да, и тогаш да ги направи. Зашо да не? Како се ка таа фирмата, кажа ти пред малце од... ИГМ. Зашо да не? Еве, најбогатиот Македонин. Што е за него да даде за тиквеш милион? Ама државата од друга страна да го ослободи, да му даде, не знам, од таму даноци некој да се, значи да се даде, има, да се модус има начин. Е па нели го збора тој модус Бранчеве 20 и кусур години го зборат од Хрватска, го преземаме од Србија, го земе. Хрватска гледам вчера кошарка жени европско квалификации, Хрватска гледам ватерполо, гледамо каде сме ние. Па ние едно ватерполо имавме, нели бевме, кај сме се. Во продукција Скендеровски сме големо благодарни за тоа што ни овозможи услови да го изведеме овој подкаст. Жално на вистинито. Василски ќе заклучиме со нешто, со некаков став, со како го гледаме. Еве, ајде прво Силекс, а потоа и македонскиот фудбал. Добро, Силекс моментално е четврти. Се надеваме ние дека, ете, у спортски се надеваш дека сакаме трето место да го нападнеме. Тоа е разлика од 6 бода, каде што не е недостижна, а нормално гледаме према доле. Знаете, во фудбалот стално треба да си предпазлив, така да оваа година посакувам Варда да остане во лига, а Силекс ако му може да излезе во Европа. Ако не, здраве Боже, до година ќе видиме. Лаптопот и прашањата воопшто не ми треба, меѓутоа ете, така да бидеме формални, нели да се обидеме да одглумиме нешто, пријателска атмосфера, прв подкаст Футкаст во продукција Скендеровски, уште еднаш голема благодарност до луѓето кои што ни го овозможија ова, да се надеваме дека ќе трае експериментална. Не е емисија, експериментална дебата, јавна, поканете се сите, отворена е вратата. Благодарност до Александар Васовски, кој што сега е тренер на Силекс, а беше на Вардар, и до Гораз Михайлов, кој што сега е тренер на Вардар, а беше на Силекс. Што ете така дојдоа тета-тет во оваа прва емисија, едноставно на прва го прифатија повикот, па е покана за сите други фудбалски чинители. Прифатете го повикот и да зборуваме за македонскиот фудбал со една цел, да дадеме гол за подобро утре на фудбалот во Македонија.